Каква е соработката на ИРЗ-Тетово со локалната самоуправа? Ние во континуитет значи се обидуваме да ги отвориме сите канали на комуникација со локалната самоуправа. Во Тетово значи имавме промена на власта кој што значи се менуваа партиите кои што нели ја формираат локалната власт, но генерално можам да кажам во сите случаи дека сме имале многу коректна соработка, сите локални самоуправи биле отворени за соработка, сме разменували информации, сме развивали заеднички проекти и програми кои што биле понатаму аплицирани, така да барем во тој дел и општината имала интерес и ние интерес да одговориме на потребите на граѓаните. Со последната промена и новата администрација која што дојде во општината исто така продолжи. Сега треба да видиме понатаму оперативно после првите резултати, но сега за сега навистина се позитивни, барем за почеток. Како ја гледате соработката меѓу граѓанскиот сектор и владата, односно институциите во државата? Па во нашиот делокруг на работа што го имаме, еве може да спомнам неколку јавни институции, комуникација со одредени министерства, барем во оној дел ние кој што го водиме, имаме неколку програми кои што сме упатени на соработка. До сега, барем во оној дел што сме го имале, не сме имале некоја пречка или недостаток на информации, туку тоа што го имаме како канали на комуникација и очекувањата од другата страна реално биле исполнети. Тука можам да ги споменам јуније за и за во делот на образование и во делот на меѓуетнички односи, значи се обидуваме барем со владините институции и со секретаријатот за спроведување на рамковен договор, значи оно што е во наш делокруг на работа, имаме комуникација, разменуваме информации, значи на наш што ни било потребно, она што го имаме ние го предлагаме понатаму, се нивно нели колку понатаму тоа ќе се процесира и ќе завземе вистинско место, нели она што ние го препорачуваме. Но барем до сега мислам дека е многу коректна и дека имаме добра комуникација. Како ќе оцените состојбата на меѓуетничките односи во Титово и Македонија воопшто? Па, Тетово секогаш било интересно место и секогаш очите биле вперени како е во Тетово, нели како се живее, какви се меѓуетничките односи и така натаму. Со тоа што се некако тоа било и далечно за други градови, но еве каква е ситуацијата денес, да кажеме. Ние имаме многу повеќе инциденти во Скопје, отколку што имаме во Тетово. Иако ги имавме ние настани од 2001, кои што беа можеби највеќе изразени тука, во следниот период ние тоа го немавме толку многу, мислам ги немавме проблеми од таков тип кои што ги имавме во Скопје, например тепачки по автобуси и така натаму имаше нели многу настани кои што беа. Во Тетово ние тоа го немавме, ја сега го што го потенцирам. Никаде не е совршено. И секако дека е оној што живее во малцинство, секако е тешко да се живее во малцинство, нели? Но од друга страна пак, овај граѓаните не чувствуваат на дневна основа дискриминација во општината, односно потреба на јазици, нели? И она што е најсуштествено, а можеби може тука повеќе малку да се работи во однос на преку комисиите во однос на култура, потребите кои што ги имаат граѓаните, односно малцинските малцинствата во однос на потребите кои што ги имаат за култура, но во секој случај сметам дека перцепцијата дека во Тетово нешто не чини или дека секогаш е критично таму, не би рекол дека е баш најточно. Тука имаме и многу други предизвици кои што се посериозни и поголеми во други градови отколку кои што ги има кај нас. И сега ова не го кажувам како нели жител на градот дека сакам да го да представам дека е се најдобро. Имаме предизвици, но во секој случај сметам, значи соодветната состапеност е предизвики кај нас, например, на граѓаните кои што живеат во малцинство и така натаму, но не е толку лошо како што е, например, во други градови кои што имаме. Која е перспективата на Македонија по изборите и конституирањето на старо-новата влада? Значи, тоа е широко прашање, зависи во која област не интересира. Она што јас лично, нели како граѓанин, или може би да збориме како здружение, очекуваме да ќе владата и понатаму да работи на подобрување на меѓуетнички односи, да инвестира повеќе во таа насока, евентуално со да ќе и поддршка на и помалите заедници во Република Македонија. Ние предлагаме некои насоки за подобрување на легислативата и на мерките, на методите кои што може да се превземат. И секако очекуваме нели некој подобар побрз раст на економијата кој што ќе има благосостојба на граѓаните.
А видовме дека имаме предизвици во Македонија. Ако, значи, ако збориме повторно, велам, и за економија, и за меѓуетнички односи, оно што нас не интересира, значи очекувањата са во таа насока. Сега, кои се перспективите, многу зависи од надворешни фактори. Македонија е мала со мал пазар. Од една страна, ние добро е што работиме на привлекување на странски инвестиции, но сигурно е дека и евроатлантските процеси би требало, доколку се забрзат, би требало да помогнат во таа насока. Ќе видиме докаде ќе стигнеме, но перспективите, сметам дека една е опцијата, нели, членство во Европска Унија, членство во НАТО и би требало да продолжиме во таа насока. Но повторно ќе речам, не секогаш па и до нас. Така, тука има и многу надворешни фактори кои што влијат, кои што реално мора да ги земеме во предвид.